Ајде, момци, да видам маската. И добро вечер, момци, девојки, деча. Добро, уште едно мое видео. Јас сум Кристијан. Денеска, момци, девојки, дечиња, што се дешава во овој влог? Во овој влог јас решив да направам една тамаце глупост, што баш нема да ми иде на рака, али тука имам 500 денари и картичка. Е, сега, што е работава? Ќе отидам до Спорт Лайф, пишав ливче, па дај Боже да фатам нешто. Ама ако не фатам, јеби га. Ма става Флекс и Мерцедес Бенц, е, Спорт Лайф. Јебе ми ги парите. И сега ќе треба јас да отидам до Спорт Лайф, да го уплатам ова ливче. И утре да чекам, утре или до вечер ќе чекам резултати, бидејќи малце нака и да га, значи, имам тука кредитна картичка, имам 500 динари и ливчињата. Ливчето, то есть. Абе, нач. Ко свадба да се деша, мајке ми. Значи, да држи. Мислам, окей, бе, не мора така да ми влагаш. Ајде, бабуш, само да не ме лупне на кола, пошто матер ќе ми јебе. Окей. Извини, брат. Значи, е, брат, парите, е, картичката. Да си ставам маска, за нешто корона, не е логика. Ајде, сега ќе дојдеме, бе. Добро, идеме тука. Каде ми е ова? Добро, пет ливчиња, стотка. Полете. Извини. Ето да си. Ајде, истите, стави ги Google 3 плюс. Исто за тебе. Колку ќе има коефициент? 52. 52? Чекај, уште да се. Ајакс стави ја исто, 60-23, 60-24, исто, Google 3 плюс. 60-27 исто. И тоа. За 50. Чао, чао. А што им правам на овие? На овие. Да ги чувам? Непотребни се веќе? Веќе не... Окей. А што да направам на ливчето, батко? Да го чувам ова? Окей. Само да не ги изгубам парите, пошто мама ќе ме утепа. Ете колку брзо ти идат парите, као за 500 ки носев, а ми ја зем, тоест со права, бе. Значи, па со права се лутат, бе, брат. Као, еве ги, уште 400 динари ми остана, за стотка уплатив, еве ми и картичката. Значи, вака, да ви кажам, пред се, немојте да сте влеле у казино или па у облажувалница, пошто таму само пари лапаат. Добро, сега, дај Боже и ја да фатам некој денар. Ако не фатам некој денар, да сме живи и здрави. Леле, брат, значи, колку само сум хајпнат дека Прв пат пишувам облужувалница, мајке ми. Лайк, е, брат, овие, ова што е ливчето, дај Боже, брат, вака евра да ми се лепат. Ова е Скопје, брато, тука све се дешава. Абе, ја глуп сум, не сум глуп, иде гас. Значи, ова треба бело да го чувам, е, ова треба да го чувам. Парите и картичката. Значи, ве замолувам на најпоштен начин, немој да сте влеле у облужувалница или пак у казино, пошто таму сите пари ќе ви ги земат. Еве ви гарантирам. А тука парите што ми се, тоа е веќе моја, брат. Значи, ја што заебав работа, не мора и вие да заебете. А, да. 8402, гас. Е, баш сега да видам мајка ми како ќе реагира на ова. Само кеш. Не, кеш, добро, има уште 400 ми остана. Стотка потрошив. Е, сега. Значи, ова ти се вика, иде гас! Фу, you say алигатори, еј. Ја прв пат влегувам у облужувалница, мајке ми. Да не знам ја дека постои ова. Са, значи, еве ми ја картичката. Еве ги парите, еве ми ја тоа. Како се вика? Тоа веќе сум уплатил, нема везе. Мајка, сакаш реакција да чуеш? Реакција? Да. Са. Ма, мање више за тоа ли? Дај да видам. Поли. Исклучи го тоа, не мора да работи. Са. Ико? А? Еве ти 100 динари што Да, само да вратам патика, без гајле. Да идеш да си купиш нешто за јадење. Без гајле. Иди купи си бурекче, нешто. Ваш. Сакаш. Мајка? Држи, еве ти 100 динари. Еве ти реакција. Отидов таму, знаеш што се случи? Што? А тој баткото ми рече, поли дете, да си уплатам. И знаеш колку фино ми рече? Добро, момче, без гајле. Па чучката го знае дека Е, тој со црното го, со баткото. Да. Дека негова картичката, гледаш каква доверба има. Е, гледаш ли дека има поверење некој во мене? Секој не ти дава картичка, Кико. Да беше така да, него тие другарите на тато побрзо ќе ме пцува него ли да ми дадат. А па гледаш колку добар комшија имаш. Да. Значи, пред се ми кажав да не влагат во казино, ни во облужувалница. Во облужувалница може, али за ниска сума. Е, па. Да. Значи, секогаш, Гледаш колку си чесен со картичката на Да, да. А тоа ретко кој дете го прави. Ретко. И на Гоца му кажеш, имаше добри особените. Знаеш што ме чуди највише, што ретко кој комшија денеска ќе има толкава поверење у тебе и пари да ти да, и картичка и ливче. Па ја не сум ти ја дала картицата како моја. Знам, ама ама јас да беше некој друг момент ќе ми рече бла бла, ама јас сепак имам поштовање за друг. Да, ете ти, земи си парички. Ваш. Значи, момци, девојки и дечиња, како што реков, уплатив што требаше и ве молам, не влагајте, бидејќи таму или ќе си ги искеширате парите, или па ќе добиете. Така да, уште една мала напомена, ако имате постар комшија, не е битно дали е дедо, дали е чичко, дали е батко, почитувајте го, бидејќи комшиите ќе ви се најдат некогаш. Да. Така е? Така е. Чао.